Имено годинава за прв пат Македонија ќе има своја представничка на светското надпреварување Мис Универзум, кое што на жените им овозможува да се истакнат не само по својата убавина, туку и по вредностите со кои планира да го менуваат светот. Светскиот избор годинава ќе се одржи на 16 ноември во Мексико Сити и тој слави културна различност, поддржува проекти за општествена одговорност и воедно ги спојува сите култури и различности од целиот свет. Токму за ова имаме соговорници, ги имаме организаторите, бидејќи Македонија првпат ќе избира Мис за представник на еден од најпрестижните избори за Мис во светот. Добро утро ќе кажам за нашите гости, добро утро за дамата Јелена Јанчевска Младеновска, организатор, и господинот Шакир Сила, исто така организатор и директор на модната агенција Дама од Турција. Добре ни дојдовте. Мис Универзум, Мис Свет. Сакам прво да кажеме која е пораката на Мис Универзум, порака која што се пренесува преку одржувањето на овој избор и што го прави различен од останатите светски Мис избори. Така е, како што веќе споменавте, значи Мис Универзум е еден од најпрестижните и најпрепознатливи избори за убавена широм светот, каде што интерес има учесници и гледачи од над 190 земји. И како што веќе споменавте, Мис Универзум слави една културна различност, каде што ги охрабрува своите учесници, нели, да се прикажат со својата уникатна, своето уникатно потекло и традиции, нели, да представат земјата од каде што доаѓаат, а со тоа и да прават едно глобално чувство на прифаќање и разбирање. Исто така дава еден силен акцент на зајакнување на жената, односно да се представи не само со својата убавина, туку интелигенција, социјална свест, како и да учествува многу хуманитарни акции. Исто така, што го прави малце поразличен, е неодамнешното прифаќање на трансродовите жени, како и жените со различен тип на тело, што пак ни се одразува како една покширока дефиниција за убавина. Зошто и како Македонија во цело ова глобално случување? Ако нешто е добро во целата приказна е што повторно ќе имаме еден убав избор за Мис, кој што ни недостасуваше, бидејќи јас се сеќавам барем на времето кога ние раставме, ги очекувавме годишно овие случувања кои што се пренесуваа на телевизијата и кои што апсолутно беа радост. Точно, кога зборуваме така, за ентертеймент, тоа беше Евровизија и Мис, тоа се очекуваше. Тоа беше и најголемата причина зашто сакаме ова, не само што сакаме, него и ке успе, затоа што доста долги години немало таков избор кај нас, еден убав пред се како настан, а од друга страна да, да се представи нашата држава надвор во свет. Така. Господине Село, што ве поврзува со Македонија? Зошто се одлучивте Скопје да биде делот? Јас сум стар скопјанец. Значи, живеам во Истанбул веќе 30 години. И од секој што сум сакал да направам нешто во Македонија. И ова е моја голема чест да си направам нешто, да организираме нешто убаво. Нешто дома. Да направиме нешто дома. Значим, изборот ќе биде на 8 октомври во опера и балет. Ќе има учеснички од цела Македонија. Значи, на 29 септември веќе ќе ги бираме првите 20 девојки кои ќе бидат на финалето. Очекуваме да организираме стварно настан кој ќе биде од светски размери, така да ќе бидат поканети многу странски новинари, исто гости ќе имаме. Фотографии. Да. Жирито исто ќе биде. Жирито исто ќе биде странско, значи ќе биде убаво. Имаме нормално и наши, но и странски. Имаме ли до сега пријавени кандидатки и кои се условите за да може да се пријави? Имаме до сега многу кандидати пријавени. Значи, како што најавивме почетокот, дека може да се пријават секаков вид, мислам, само лимит на години има, до 30 години. Добре. Може да бидат мајки со деца, може да бидат, да. Може да бидат жени кои се, не мора да бидат 90, 60, 90. Висина исто така не е многу битна за изборот. Така да може секој да се пријави кој е државјанка на Република Северна Македонија. Така. Ке се избира, нели, ке заврши оваа селекција, ке ги имаме кандидатките кои што ке настапат прво на изборот во Скопје. Што после тоа? Ке се избира победничка? Ни следува, јас кажав и во најавата,
светскиот избор Мис Универзум, па, да. Да кажеме малку детали околу тоа, освен што ќе патува, има и убава парична награда, мотивација да. За победничката, па да го објасниме тој дел. Сеа. Почнувам со паричната награда, тоа ти е 50.000 евра која ги добио победничката во контракт, значи во договор со Даман агенција за една година. После на 29 октомври победничката патува за Мексико, каде ќе учествува на светскиот избор Мис Юниверс. Ќе се надпреварува со 130 држави од цел свет. Ова година се очекува да биде една од најдобрите организации, затоа што мексиканската влада го спонзорира изборот и ќе биде стварно една од најуспешните избори до сега што има направено Мис Юниверс во 73 години. И предпоставувам дека е одлична можност која отвара многу врати понатаму за да. Кариера да, на да, да, да. Па Мис Юниверс, победничката како прва на Мис Юниверс, она веќе се вселува во Њујорк живее, значи една година и патува околу 130 земји патува секогаш за една година. И тука има активности, хуманитарни активности, пренесување. Предпоставувам и многу модни куки кои што ќе бараат свои лица препознатливи и одлична можност да се најдете дополнителен ангажман работен за војднина. И сосема за крај, Турција, Македонија, некако голема споредба кога станува збори по број на жители, како таму се развива модниот сектор, како тука. Гледате ли потенцијал, бидејќи 30 години живеете во една држава каде што можностите се многу поголеми за разлика од помалите земји? Гледате ли тука потенцијал да може ова да обстои во Војднина? Ние веќе ова намеравам да го направиме традиционално, секоја година. Значи, ова година ние почнуваме со Мис Юниверс Норт Македонија. Меѓутоа, до година од јуни месец ќе бидеме само Мис на Македонија, затоа што првите 5 девојки кои ќе бидат избрани на Мис на Македонија ќе идат на изборот на Мис World, Мис Юниверс, Мис Grand International, Мис Supranational, Мис Earth. Значи, 5 најголемите светски избори. Намераваме да, мислам, да отвориме врата за тие светски избори, да Македонија биде представувана. Во меѓувреме можеме да кажем дека до сега толку имаме добри, како се кажа, добри... Кандидатки? Не, не, не пријавени кандидатки, него на Инстаграм многу добри пораки добиваме, дека Македонија учествува, затоа што до сега не учествувала воопште. И тоа не прави многу среќен, да ви кажам. И сосема за крај, до кога може да се аплицира, кога ќе биде изборот за сите оние кои што ги заинтересираат? Срокот за пријавување до 25 септември. Изборот ќе биде? Изборот ќе биде на 8 октомври. 8 октомври. Значи, националната опера. Ќе може да се да аплицираат преку вебсајтот на missnorthmacedonia.com. Тука имаме апликација, значи формулар кој треба да ги пополнат девојките и да ги испратат на дирекцијата за Мис на Македонија. Па најубавата Македонка ја очекуваме овде, да. По 8 октомври. Да. Може така? Да. Може. Повторно заедно со вас да ни дојдете на гости. Ви благодариме многу за гостувањето. Благодариме на вам и за поканата. Ние завршуваме толку конечно, со овој разговор. Конечно, по толку бројни линковски вклучувања, бројни разговори овде во студиото 3 на македонската телевизија и прилози, го закружуваме денешното издание на Македонија наутро. Благодариме за вниманието. Секако повторна средба ви закажуваме утре во редовниот термин 6 часот и 45 минути на првиот канал на МТВ. Пријатно. Довидување.